Колешке, ако некој лажи во оваа држава, тоа сте вие. Ако некој е во паника во оваа држава, тоа е СДСМ. Затоа што знае дека доаѓа 8 мај и после тоа ќе се одговара. Затоа што знаете дека ДУИ, на кој што сте им измеќари, ќе ве пуштат низ вода после 8 мај. Затоа сте во страв и во паника. И затоа така грчевито ги браните на ДУИ и сте поврзани за нив, надевајќи се дека ДУИ ќе ве спаси. Никој не може да ве спаси. Македонскиот народ ќе ве казни на 8 мај и тогаш ќе видите дали и што сте заслужиле од тој народ и што сте направиле. 7 години сте на власт, ништо немате направено, само создавате проблеми. И затоа на 8 мај ќе видите колку ќе бидете жестоко поразени од овој народ, затоа што ја преминавте секоја можна граница што можеше да се премини во Република Македонија. Благодарам. Реплика.